Од кампањата на Бајден се противат дека нивниот кандидат треба да се повлече од првата неуспешна дебата, но и дека се веќе вложени 50 милиони долари за медиумски реклами, но и агресивниот распоред кој го има кампањата. Бајден на митингот во Висконсин рече дека останува во трката. Граѓаните вела дека тој се уште остварлив кандидат. Треба да биде доследен. Треба да биде, нема да речам пркосен, но некаде помеѓу доследен и пркосен. Тој треба да им даде дознаење на луѓето и тоа го направи денес, кажа дека нема да се повлече, освен ако нешто драматично не се промени. Тоа е правиот човек за мене. Други пак не се толку сигурни. Физиологијата што ја покажа, тој не е истиот човек. Не можете да се вратите назад. Не стануваме помлади. Не можете да победите староста. Враќањето на Бајден повторно во кампањата по дебатата не ја намалува загриженоста на некои гласачи. Не се чувствувам сигурна во способноста на Џо Бајден да победи на овие избори и тоа ме плаши. За приверзениците на Трамп, дебатата на Бајден го потврди нивното очекување дека тој не е погоден за уште еден мандат. Нема ништо што може да излезе од устата на Џо Бајден за да ме натера да мислам на нешто друго освен на она што тој веќе ми го покажал. Истото важи и за Трамп. Дебатниот настап на Бајден не е целата слика, велат гласачите. Мислам дека Џо Бајден е многу страсен и многу интелигентен. Мислам дека не се представи добро, бидејќи не ги исполни очекувањата. А неговиот настап беше она што луѓето го очекува од него. Тој не достигна енергија, остава простор за нов кандидат. Ми беше јасно дека може би Бајден не е како порано. Мислам дека би поддржала нов кандидат на место Бајден. Ако демократите сакаат да имаат поинаков кандидат, тие треба брзо да реагираат, велат граѓаните. Има толку многу што треба да се направи во текот на следниот месец околу тоа што би можела да направи Демократската партија за да ја врати целата нејзина размислена база во својата срш и да се надеваме дека ќе успее во тоа пред ноември. Во спротивно, Трамп ќе дојде на власт. Подпредседателката на САД и можна кандидатка Камала Харис ќе биде на врвот на листата за да го замени Бајден во партијата, но тоа може би нема да успе, велат граѓаните. Камала би била добра замена. Јас би сакала тоа да се случи. Но исто така, мислам дека светот е таков каков што е. Сите предрасуди што се случуваат е тоа дека Трамп веројатно ќе победи Камала побргу отколку што ќе го победи Бајден. Бајден и првата дама Џил Бајден ќе продолжат со својата агенда и наредната недела, но и против кандидатот Трамп кој треба да има конвенција на Републиканската партија и официјално да биде номиниран од страна на републиканците.